Дупка беше. Но отиде. Се надевам дека колава ќе издржи до крај на снимање, ако ништо друго. Беззрачно, баш. Здраво, драги мои. Сакам да ве поздравам и да ве гушнам вака виртуелно сите, сите, сите и да ви кажам дека се насочувам кон мојот прв гостин за денес. Се надевам да биде спој на двете работи кои што ги обожавам. Значи, јас иначе сум глумица, како што многу ме знаат, и нешто скромно водителка, па ќе се потрудам и двете да ги спојам во нешто заедно и да биде креативно, да избираме креативни теми, креативни гости и да бидеме стварно нешто кое што ќе ве насмее и со задоволство ќе го гледате. Благодарам што досега имаше такви реакции на објавите кои што ги споделивме и се надевам стварно да направиме нешто кое што стварно, стварно, стварно ќе сакате да го гледате. Како ќе се чувствуваш кога жена и ќе те вози, непозната жена притоа, и ќе те вози и муабет ќе прави? Значи, возач. Непозната, ти си баш позната. Позната жена, не на со возачко да седиш. Таа смисла. Сигурно гледачите веќе знаат за кој станува збор, но јас сакам да те представам како Димитар Атанасовски, сопружник, 37 годишен. Прва си од Битола што не ме представила Димитар Андоновски, да ти кажам. Многу ми е драго за тоа. Таква грешка не би направила. Виолина. Да. Па и ти со виолина си поврзан. Дозволи ми да те представам сега, прва емисија ми е, те молам, да не пукне, оу, да не. Но отиде. Се надевам дека колава ќе издржи до крај на снимање, ако ништо друго. Димитар Атанасовски, драги гледачи, сопруг, 37 годишен младич, татко на две деца, кучиња и маче. Иначе телевизиски радиоводител или пензиониран радиоводител, сакаш да кажеме? Па и телевизиски, ја не сум на телевизија скоро. Одам право, да, за Куманово. Секако да спомниме дека и си во маркетинг секторот, да, директор. Ама со радиото ни е актуелна тема сега, да. Зошто си дал отказ? Абе, баш напротив, мене не ми е актуелна тема со радиото, зашто ја завршив приказната со радиото. Сите ме прашуваа зошто. Не е ни дека се скарав, не е ни дека нешто не ме испочитувале или нека услови, глупости, не знам, ова, она. Напротив, баш фино и коректно, до последно беше со сопствениците на Сити Радио и со цел тим таму. Дојде период во кој што ја едноставно не се пронаоѓав више како дел од радискиот етер, не заради радиото, туку едноставно заради мои лични причини. Прво, начинот на кој што го живеам и стилот кој што го имам веќе не ми дозволува толку многу време да поминувам во радио, иако тоа слушателиве вака, абе, ај ти 2 сати си на програма, ама тоа значи спремај се претходно, спремај се после тоа, вози натака, вози навака, особено вас на луѓето кои што, да речеме, не се од Скопје, им е многу почудно како ние поминуваме, а еве ти си у Скопје, си живеел и у друг голем град, знаеш колку време се поминува у возило од точка А до точка Б, мене радиото од дома ми е 15 километри во правец, така што мене ми требаше отприлика сат време, 40 минути натака навака за секој ден. На што ќе кажуваш да сега? На животот, на убавините, на тоа што ми се случува секојдневно. Да не чекаш трето дете? Не, мислам, ја чекам, али не е на пат. Не е тука. Машко или женска? Да е живо и здраво, тотално ми е небитно. Ако женско, можеме да се посватиме, чисто. Па, јас сум осетлив на таа тема. Добро. Да чекаме да пораснат децата сами да одберат. А имаше коментар исто дека ќе си отвораш перална. Да, не, немаше коментар, снимив такво видео. Да, ти сними такво видео и почна лавина на коментари. Јас кога дадов отказ од радио, првиот муабет беше те избркале од радио, на кој што кога реков не е тоа и луѓе го кажаа дека не е тоа. Одиш во друго радио и во друг медиум и сакам на хумористичен начин да го искористам моментот да кажам дека отворам перална. А замисли да би отворил перална, кога би ја разработиле вака идејата во време на робот перални, ти отвораш, значи се навраќаш на традиционалното и си отвораш перална. Ама ќе ги переш колите, нели? Ја, мене ако ме прашаш, баш би направил некој car wash опасен. Ете. Као у Америка во 80-ти кога имало отворено мажи и жени у бикини и да перат коли, мислам дека многу атрактивно ќе биде тоа. Е, па, гледај сега, кога би ја разработиле малце идејата, нели? А сакаш партнерски да влеземе? Не, не, не. Ќе переш и ти? Не, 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 не. Доволно ми е за почеток ова. Добро. Вака да визуализираме, нели, кој костим би бил соодветен да го носиш кога би бил перачна кола. Купа ќе одборат. Зошто? Одма. Зошто те прашувам, нели, кога жена се замислува кај што чисти кола, кај што пере кола, нели, има минималистички костим, триаголници на градниот кош, Па зашто мислиш дека е поразлично за мажи? Па затоа те прашувам, Да. како во таа улога би се Па, пример, замислил? Сите што сакаат мажи, дали се тоа мажи или жени, Добро. кога би ги прашал, сигурно би одбрале минимализам, исто така и не би одбрале да гледаат некој космонаутско одело или у хазмат одело да пере кола. Зборам од аспект на тоа да ти привлече внимание. Да. Дали тоа ќе биде од хумористичен стил, дали тоа ќе биде од нешто сексипилно или не, сигурно би било привлечно за да. А скап си? Зашто? За пример, за таа улога да ја извозиш, да кажам види, така. Не сум го работел тоа до сега, ама ако имаш некој таков проект, може да размислуваме. Ама генерално си скап за одредени работи. Па сега, зависи што ти значи скап. За танц со Маријана. Сабајле се трудев некоја пируета да направам од тие што ги правите со Маријана. И да ти кажам, шала на страна, ама си истегнав некоја жила на вратот и помалце ќе се гледам. Парацетамол се напив, само парацетамол смеам. Магнезиум, мачке, само течени ќе ти помине. Малце пецка, ама Ајде, така. Полесно ќе ти е. Види, тоа скап е релативна работа. За некој може да е многу скапо нешто ефтино, а за некој може да е многу ефтино нешто многу скапо. Така што сметам дека секој си го цени трудот, секој си го цени времето и секој си го цени она што го нуди. Така што тоа скап или некој нема осет за цена, или некој не те цени доволно за да може да те плати. Овде ние сами си ги диктираме цените, некогаш ми е многу повеќе жал што одредени колеги тенденциозно намалуваат цена за да ги работат работите и поиште ги има, не заработуваат толку колку што ги има, наспроти тие што стварно сакаат да продадат нешто автентично и нешто квалитетно, но пак ќе кажам, тоа е пазарот и ние можеме или да се адаптираме или да смениме пазар. Ја не планирам да сменам пазар и да се селам, сакам на овој пазар, убав ми е да работам. Холандија не би одел? Ба, прв пат во живот почувствував желба да се иселам од Македонија кога отидов во Холандија. Не заради работа, не заради услови или, не знам, финансиски и слично, туку заради начинот на функционирање на како стварно може да функционира еден систем. Ние, за жал, сите сме соучесници во еден нефункционален систем. И кога зборам сме соучесници, ние можеме до утре да збориме дека има корупција, полицајци кинат казни, не знам, судии не судат ова, ама на крајот од денот, нашиот балкански менталитет, прво нешто што не асоцира кога ќе бидеме во таква вакуум ситуација, бараме безизлез, барајќи нешто незаконско. Значи, дали ѕвониме на луѓе, дали бараме врски, сега мислам, колку и да се правиме ние, не, сите сме ние европејани, фини, извини, ти збори си за себе, јас зборам за себе. Сум бил во ситуација кај што јас сум го правел тоа, сум бил во ситуација кај што друг пред мене го правел тоа. Да. И сметам дека не е во ред. Значи, од Холандија, пример, тие работи би ги донел тука. Да, и знаеш како, Системот. И знаеш што е најинтересно, што ние сите функционираме овде на начин на кој што функционираме, ама кога ќе отидеме во таква земја, многу лесно се адаптираме на условите. Да. Ама ти донесе нешто од Холандија? Јас? Да. Кломпи донесов. Тоа донесов. Не, ама дел од духот. Значи, велосипед, дете на велосипедот, почна да си возиш, па кациги, ама имаш и нешто македонско. Ранец во очите на детето, да не може кутрото да гледа ништо, да не коментира многу. Ние знаеш како сме научени, јас, пример, возам возило кое што собира многу багаж и јас сум научен пола стан и канцеларија да си ги носам у кола. Така. И сега кога требаше да се адаптирам јас за дента кога возевме, тоа со мало дете знае, најдобро знаеш како е. Треба да земеш пелени, резерва алишта, шушкавец ако дува, капа ако му е ладно, не знам ова, не знам оно, плюс ја лаптоп, мајца пошто се препотоам и такви некои работи. И ранецот малце поголем беше. За жал на видеото се гледа дека јас го уништив видот на моето дете. Меѓутоа, тоа ми беше лекција и во следните неколку пати веќе не ни носев ранец, заради тоа што сватив дека е многу попрактично. Па ранецот треба тој да го носи. Ме не може он да го носи ранецот. Се зафркавам, толкав ранец не може да носи. Али интересно искуство и да, мислам, пробувам да најдам начин како да го вклопам физичката активност, како да ја вклопам со моите секојдневни обврски, заради тоа што за жал 4 месеци добри не сум влезен во сала и тоа веќе почна сериозно многу да ми смета. Не зборам од аспект на изглед физички, не, туку на Здравје, почна се да ме боли, почнав пак као 75 годишен да се. И ја мислев така се додека не влегов на кросфит. Ето, да. Да знаеш. Ама кога го спремаш телото да ти е физички спремно, многу полесно ги обавуваш дневните предизвици како што е дигање дете, спуштање дете, носење дете од спиење и такви некои работи и не боли толку. За пелагонка допрва ќе слушаат. Така да можеш да си се напиеш, тоа е вода од моето поднебие. А пари имаш? Што дали имам? Пари. Имам. За патарина? Имам. Кај Влаинка во емисија како се доаѓа? Нема гајле, јас фрлив 500 овде, ама не се гледа на камера. Ама ти си влав, ти си влав и егеец. Ама, не, гледаш. Чекај, чекај, да се Се потурив. Се накапа. А овакво, Не, долги раце имаш, дај ми го новчаникот. Не бе, јас ќе ти дам. Не бе, те молам. Абе, за прва емисија да тргне, молим те бе, тама. Требаше геврек да си наместам таков и на геврекот. Ле, ле, нека иде вака. Абе, ем так имав. А, некој ми го зема. Ама изгледа во другата кола, нека и кумот. Во другата кола. Нека и кумот. Чекај, еве ти точно вака, за да не се мачиш. А, да. А да знаев ја и мојот ем так ќе го земев, ама ај. Ти! Заборив дека кај Влаинка идем. Па ти си. Тоа е. А, да не ми даде помалку пари сега да се. Да. Не, освен ако не земаш провизија, па. Не, не, не. Ајде вака сега да им кажеме добар ден. Добар ден! Повелете. Вака само на снимање си. Не, живи. Иначе ќе беше секогаш сум, држ. Дури си изненадени. Секогаш сум културна. Така, благодарам. А од кај ја знаете вие? Секогаш да не поминува. Секој, поздрав. Гледаш? Јас за Куманово возам цело време. Да не си онаа групата Скопје Куманово, а? Скопје Куманово и обратно. Димитар, 7 плюс 16. Русија ле беше, Германија ле беше, ту не. Да. Абе, кај е Благојчо? Не знам. Не знам, али Благојчо ми е, мислам, гле, Благојчо ми е клетва. Зошто? Па зашто? Зашто? Па дека 7 и 16. Не, нема врска за 7 и 16, тоа е и сама знаеш дека кога снимаш, Да, да, да. Четврта емисија снимено и више не ти работи ни мозок ни ништо, а особено на таа емисија која имаше толку многу лапсузи и која требаше толку многу да се сконцентрираш и да си сериозен, мислам, од камен да бев, па ќе ме допреше, заради тоа што едноставно не може да се воздржувам. А one shot се снима емисијата. Да, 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 да. И не можеш да кажеш стоп, да се умреш од смеење и да продолжиш да се вратиш. Да, мој лапсус е, фала Богу, математика. Добро, те повлече Благојче. Да, ме понесе атмосферата Да, да, да. на утињење. Ама Благојче ми е најголема клетва заради тоа што луѓето, за жал, Арена ја знаат по Благојче. Аха. Никој не ја знае Арена по Мајк, дечко од Мајродром што е жива енциклопедија и што на 24-5 години два пати, две сезони поред победуваше на Арена. Арена. Сите Арена знаат по мачорот Том и Џери. Мачот на и Русија ли беше? Русија ли беше, Германија ли беше? А кажи ми, фризури дали знаеш да правиш? Нешто така имам слушнато. Да, знам, особено Рибина коска. Особено од кога се роди Илина научив да правам фризури и мислам, како и да звучи ова и како и да сакаат да сватат, луѓето вистинско уживање кога можеш да направиш нешто за сопственото дете и кога твоето дете има полна доверба во тоа што ти го правиш за него. Значи, јас претходно репче не сум знаел да врзам, не пунџи, не рибини коски, све си испонагляв, баш кај што старо сватот ни е стилист, Дарко, и од него стварно може многу да се научи, иако пред да се роди Илина, ја не сум имал желба да научам. Апсолутно, така да, што добро, така си е. Сакав да те прашам каков татко си. Каков татко сум? Да. Па тоа треба децава да кажат, не ја. Ајде, ќе ги снимиме. Да, значи, не знам, јас се трудам да бидам праведен татко. Се трудам да не бидам строг. Се трудам да имам челични нерви. Иако можам да кажам дека сум стварно среќен што за мене имаме многу мирни и добри деца. Да се јавиме на Сара. На проба е. И да ја кажеш, знај дека со девојка снимаш, така? Да, е, во принцип. Во принцип. Да ја кажеш дека имам љубоморен маж и дека на сред снимање го прекина снимањето и треба да одам дома и сум те оставила на Кванташки или на Бит пазар негде, кај сакаш. И одма ќе дојде, нема проблем. Да? Истото да го направам и у 3 сабајле ќе дојде, да. Па добро, ќе дојде, како да не дојде? Не, не, види. Остави, нека си има проба. На проба е, свири Лебедово и малце е под стрес. Добро. Стварно не би сакал дополнително да ја правам ја стресови, затоа што нејзината професија сама по себе е прилично стресна, знаеш, си била на штиците што живот значат. А особено кога има странски диригенти, особено кога има многу сола, у Лебедово многу свири, многу убаво свири и не би сакал да ѝ правам стреси. Знаеш. Ако сакаш, може на маж ми да му се јавиме. Може. Да. Може. Не, се. Сакаш да му се јавам на маж ми и шо да му кажам? Кажи му дека сум ти украл колата и сум те оставил на автопат. Дека ме киднапираше, да, да, да. Не бе, колата сум ти ја земал од кумот, сум те оставил тебе на автопат. Па на кумот да му се јавам. Па јави му се. Ајде, на кумот за колата ќе му биде. Кога сме кај кумот, сакаш нешто да Само за кумот. Само за кум. А ќе стигнеме и до твојот кум. Чекај, има време. За ова треба да се застане. За што? За кумот. Добро. Што сакаш да направиш, кажи? Од позади да земам нешто. Што? Тие двете работи. Чекај, патарина имаме. Добро, ќе ти дам пари, еве ти плати, ќе си ги земам ја работите од позади. Може? Ама знаеш дека во минатиот проект во кој што работев, значи сите пари му ги потрошив на Димитар. Ќе дојдам да лепам пари на патарини. Ќе му дадам на крај на снимање. Ќе го снимам и тоа. Тоа малце субтилно кажано, ќе му дадам на крај на снимање, не ми даеш жити све. Гледај сега, гледај. Значи, минатиот пат, кумот? Тој ми е кумот. Добро, и што со кумот? Е, сега, минатиот пат од Мобитек. Добро. Доби награди. Кој? Ти. Лажеш, не добив. Не? Не добив. Стварно? Не добив. Добро, добив ти дадов 2000 евра од тие, како се вика, за женски сукни. Азелеја. За женски сукни. Ама и тие не ги искористив. Ти, ама и на лотарија доби. Добив. Се доби тогаш, добив, се. Да. Само не добив период. Да. Месечен. Па добив сукња, добив не знам што, све за жени добив, само не добив тоа што жени добиваат. Добро, и од казино имаше тогаш, да. Да. Е, сега, за да доволно подароци доби, мислам, добро, тогаш, и доволно те дарував како што сакам. Дупка беше. Како што сакам јас да кажам. Така да денес има од Мобитек подароци, ама не за тебе. Аха, нормално. За дечињата. Е, мене ми е многу посладко кога некој ќе ми даде подарок. И мене исто. Леле, знаеш колку ќе се израдуваат? Да. Врв, супер, фала ти многу. Да, Мобитек. Ајде, ај, вака. Ајде, да ги поздравиме Мобитек. Ајде, еве број 7. Јас како што практикувам да кажам, најдобрата мобилара која што ја имаме. Аха. Да, има се за телефони, си има галантерија, си има сервис, ако ти се расипа. Се враќаме после рекламите. Да. Добро. Джингл за спонзори, а сега сме на патарина. Ти за тоа бе, Томи Џери Мачоро бе. Повелете. Ја спомна Сарче. Добро. И на социјалните мрежи сме сведоци на една бајка, љубовна бајка. Бајка велам затоа што личи како да ви тече мед и млеко. Леп и млеко. Леп и млеко, да. Па лепче. Да. Не, мене ме интересира како е кога не е толку благо, кога е кисело, на пример. Солено. Какви сте кога се карате? Во што се трансформирате? Во тираносауруси се трансформира. Омилените на Кирил. Да. Гледај, во ниедна врска нигде не е мед и млеко, вклучително и кај нас дома, со тоа што јас можам да кажам дека бракот е лекција за сите. Зошто го кажам лекција за сите? Заради тоа што учиме сите нови работи, учиме и за самите себе си, и учиме и за другиот, за партнерот. Не за џабе се вика партнер. Значи, да, многу од луѓето партнер го доживуваат за цимер, што мене искрено ми е многу тажно, затоа што за мене партнер значи партнер во се и буквално и поддршка. Намалувам, да знаеш. Што намалуваш? Климат. Добро. Партнер во се, партнер кога ти е најтешко, партнер кога му е најтешко, партнер во добро и во лошо. На крајот ден и у црква кога одиш, ти викаат во добро и во зло, се заедно. Има периоди, има искри, има се, меѓутоа јас сум среќен што ние научивме како од тие искри да извлекуваме лекции, за да сме подобри луѓе пред се и јас и таа, и на крајот од денот поголем бондинг да има меѓу нас и подобро да функционираме. А како со Зоки стигнавте да бидете кумови? Па не стигнавме, градевме однос. Градевте, да. Ние со Зоки се запознавме во Турција на одмор. Му велиш Матув? Матув не, му велам Скапан. Скапан му велиш, Скапан, да, Скапан. И Илина стално: „Тато, зашо бе му викаш на кум Скапан? Не е Скапан он.“ А за мене е Скапан. Се запознавме во Турција на одмор. Добро. Говедото 10 дена ми збореше на англиски. И за на крај игравме ватерполо у базен. И нешто му се испушти на битолски. Не, него јас земав топката и шутирам, го утињам голот и ја гаѓам една баба у глава со топката и овој: „Бо, ја отепа човек!“ Вика: „Ама бе, ти мајмун еден!“ И од таму почна целата и со Зоки и со Ленче и Ленче кумата. Ги поздравивме? Не, еве сега. Ајде, само за кумот. Само да, па гледај, гледај, имаше за децата, па имаше за жената и сега за кумот. Ајде, знам дека на крај на емисија ја ќе треба да си го платам гостувањето, дека ги поздрави сите. Сватив, јасно ми е. Па не, Зоки ми ја свиреше матурата пред 10 години. Оваа година славам 10 години, може пак да го викнеме. Да. Јас 19 години. 97-ма. Ја 19 години од матура годинава. Ете ти. Иде сега и Зоки го поздравивме. Да. И сега Зоки е 100 години од матура годинава. Еј. Да, он е со Дракула. Си се држи. Да. И сега во Битола сите имаме, нели, прекари. Аха. Јас бев Ханито иначе. Уште сум Хани. Ханито? Дека како мед сум сладка. Извади ги наочарите. Те молам, застани да излезам. Не, па не знам, Ханито, да. Е, онде врне, гледаш таму, сакам да ме оставиш. Со Джесика, со Джесика Алба сум си личела. Нели имаше филм еден Хани, кај што беше танчерка. Кај си личиш ти со Джесика Алба? Се зафркавам, па ти. О, добро, ако така ти е полесно, да, многу си личи. Ако ти е поубо. Да, ако ти е поубо. Да. Фала. Препонајубо. Ми значи. Еве, драги гледачи, во коментари со кој си личам. Напишете Ангела личи на Джесика Алба. Ханито, Х голема, А мала, Н голема. Да. Не, све со мали споено. Добро, сега слушај ме вака. Сакам да ми бидеш навигација и како би ми бил навигација како љубовен советник. Што да ти бидам љубовен советник, ти се омажи, што сакаш? Не да ми бидеш љубовен советник, навигацијата да биде како љубовен советник. Пример, со тонот на индикација. Ако биде навигацијата љубовен советник, а ти си мажена, ќе биде стигнавте на локацијата. Толку. Честитки. Ако биде исфрустрирана инфлуенсерка? Ако биде исфрустрирана инфлуенсерка, такви не знам. Не? Не. А, десно. Свртете 180 степени назад. Стварно го згрешив патот? Не, ако си исфрустрирана инфлуенсерка, да свртиш назад. Добро. Иначе тука сега треба, го згреши патот. Тука треба, абе, па стварно таму нешто пишуваше Скопје десно. Сега сум десно. Сега си десно, да. А како филозоф, О, знаеш, јас веќе го дадов шмигавецот. Нема врска што е на 1000 метри раскрсницата, ама Так. Дај си ти да си знаеме. Као втигнавте, а може би и не. Ваше е да дознаете. Вау. Димитар, добро ти извозив. Намерно ме извади од Скопје? Извозе, па не, знае зашто, ќе не фатеше шпицот, И шо? многу ќе заглаевме, немаше да можеш да ме вратиш. Вака барем сигурно право напред назад. Димитар, би снимал уште една емисија вака со мене? Цело време. Стварно? Да, бе, па супер си, шо. Па реално. Добра сум за почеток? Супер си за почеток. Не, добра е, добра е тројка, прво не ти е почеток, не се лигави, него. А почеток во вака, па како? Добро, нема врска, ама имаш искуство со вакви работи, ти не си прв пат пред камера, не си прв пат со глумачкото нешто се трудам да го искомбинирам со тоа. Дали ти во Букурешт имаше сценично поведение, што го викаат бугарите, сценски настап? Сценски настап, да, да. Имаше ли ТВ и радио? Акционе сценико. Имаше ли ТВ и радио? Радио не. Радио немаше? Не. Е, значи румуните зезнале работа. Имав и ТВ имаше? ТВ две години, Ама да. ТВ не серија, ТВ однос. ТВ однос, да, да, да. ТВ однос, да, да, па да, тоа е да. тоа, што? Што треба, што си ново во ова? Па, Кога си магистрирала на ТВ, ти си Да, ама гледај, како новинар треба да бидеш малце, како водител треба да си малце така досетлив. Јас не сум многу, мислам. Ти си многу скромна. Прво тоа. Второ, рече ќе одјавиш емисијава пред 6 минути, уште трае. Жена, па ти, жена, значи, тоа жена, е Влаинка кога ти запее. Влашка песна. Ако одам во Битола, мислев да ја пеем. Нема потреба. Нема потреба, да, да ни се скарат сите од Битола. Не, јас знам малце да пеам. Верувам. Да, па добро, мора, вие тоа го имате секој како предмет. Глумец треба, да, Добро, знае јас завршив нижо музичко и знаев да свирам виолина, ама тоа не Ти на крајот на виолината ќе се вратиш. Викаш? Во тоа се парите. Да. На свадба не, да те за ниедни пари на свет. На свадби ќе. Пијаници да ми стојат, да. На сунет да свириш. Ти на сунет да си одиш. Ја ти кажам. Нема потреба ни да свирам, ако толку ти е мерак да си одиш на Бајро и на сунет да си одиш. На Бајро да си одиш. Димитар ми испрати на Бајро, а сега ќе го однесам дома пред да ми испрати на некое друго место. Му ги собравме сите пари и сакам да се заблагодарам на Мобитек и на Пелагонка и на Ѓови Интериери. Денес сме нашминка девојчето од Beauty Clinic. Сега чека и на овој од патарината да му кажам. Здраво, добар ден. Димитар, фала ти многу. Фала на тебе. Нареден пат кога ќе ми бидеш гостин, ветувам дека ќе бидам поспремна, ќе ти ги вратам сите пари. Не, бе, уживај, нека има вака, чекај. Во Битола, е, вака, нека има, нека тргне емисијава, сефте. Да. Ќе ти се одмаздам, фала ти многу. Ја ќе си си ом сега, вие продолжете. Ќе си оиме сите. Фала ти за поканата, Ангела. Стварно уживав во муабетов, интересен ми беше. Стварно уживав, посакувам многу успех во емисијава. Посакувам многу поише спонзори да имаш, секоја чест на сопругот што исто така ти ја поддржал емисијата. Значи, се ме кажа. Па не беше. Па да, партнер, тој ми е спонзор кога никој не ми е спонзор. Да. Да. И така треба и да биде. За се вие си знаете, не ви се мешам. Јас за работа особено почитувам кога партнерите си се спонзори. За други работи, Благодарам. Вие си знаете. Ќе му пренесам. Да, па сигурно ќе гледа, ако не го извадиш овој дел. Не, нема да го извадам. Може да гасам така, чао. Да, ајде. Ајде, чао.